Денешниот октомвриски ден во Битола помина во акцијата на Обштината за почиста Битола. Од година во година велат дека бројот на депонии се намалува, што значело дека свеста и совеста кај граѓаните на повисоко ниво. Создаваат депонии, но некако порано. Оваа година имаме релативно помал број, што релативно практично укажува дека сепак ова што го правиме има навистина голем ефект. Значи од 120 или над 120 диви депонии, сега сме некаде на 24-25 диви депонии. Заедно со општинските јавни предпријатија денеска ја средуваа Битола. Јавното предпријатие Комунализ го зема централното јадро, некаде околу 10 депонии, можам да кажам дека сега до 11 часот се скоро сите исчистени. Дополнително наши екипи се ангажирани на собирање на отпад во сите основни средни школи, каде што по иницијатива на нивните директори беа вклучени и самите ученици, така да и на до крајот на работното време, некаде до 1-2 часот, и тој отпад ќе биде собран и можем да кажем дека ние успешно завршиме денешната акција. Сме детално драгорот ова година, мислам секоја година тој се чистиме и ова година со посебно внимание. И работиме на доста други проекти кои во овој момент можам да кажам дека се некои во завршна фаза, а некои веќе до идниот месеци ќе бидат готови. Јавното предпријатие Комуналец наскоро ќе организира акции за собирање на гломазен отпад.